За дури десетина дена порано од лани целосно ќе се реализира сеидбата на оризот во производствениот регион, планирана на 4200 хектари. Брзата и ефикасна сеидба ја овозможи квалитетното наводнување од хидросистемот Брегалница и навремената подготвеност на вадите, деталната, главната и магистралната каналска мрежа, која овозможија дистрибуција на вода до сите водокорисници. Преостанатите десетина проценти непосејани површини се во атарите на селата Спанчево и Соколарци. Од акумулацијата Калиманци, каде има над 110 милиони кубици вода, се испуштаат по 9 метри кубни во секунда, што ги задоволува потребите за наводнување во овој период од сезоната. Добрата вест е што пролетва максимално беа искористени протечните води од реките, што овозможи значителна заштеда на акумулираните резерви. Земјоделските стручњаци ја оценуваат сеидбата како мощне ефикасна и квалитетна, меѓу другото и поради поволните временски услови кои овозможуваат успешно поникнување и вегетација на оризовата култура. Тоа значи дека кон крајот на мај и почетокот на јуни ќе започне фазата на заштита на посевите од плевели, која е мощне значајна за добивање поголемо и поквалитетно производство.